Градежно-изведбените работи на железничката пруга на релација Битола-Кременица до границата со Грција се во тек, но со забавено темпо, истакна министерот за транспорт и врски. Од овие причини Мисајловски истакна дека ќе бара од компанијата подетални информации за текот на работите. Јас ќе ги повикам оваа недела повторно главните изведувачи, односно компанијата што го има добиено овој тендер, за да ни прикаже нов динамички план. И ќе барам директно од компанијата да се придржува по она што ќе ни го достави како до министерството, така и до надзорниот орган. Се надевам дека во следниот период што доаѓа, дека временските услови ќе бидат одлични и дека ќе може да се работи согласно динамиката. Доколку има отстапувања, министерот најави соодветни мерки и пенали договорени согласно координацијата со останатите министерства и директорите на Македонски железници. Моментално ситуацијата на терен се работи, односно моментално се работи, но се надевам дека динамиката ќе се забрза во наредните месеци. Железничкото поврзување со Грција преку пругата Битола-Кременица е од исклучителна важност за сите пелагониски општини, особено за развој на бизнис релациите преку граница. Се очекува и новиот воз кој веќе пристигна, а треба да се обраќа на релација Скопје-Битола.